ги покануваме во оваа прилика, на оваа расправа да земат учество сите они кои сакат добро на Брегалница, спортски работници, ветерани на клубот, новинари, навивачи, сопственици, љубители на спортот. Посебна покана упатуваме до граничарникот на општината, како и до актуелното раководство на фудбалскиот клуб Брегалница, како најодговорни и најзапознаени со состојбите во клубот, како и до сите советници во Советот на Обштината, без оглед на нивната партиска припадност. Нагласуваме, иако оваа трибина е иницирана од Обштинската организација на СДСМ, преку незината советичка група, трибината нема партиски карактер и на неа се добредојдени сите добронамерни, сите оние на кои на било кој начин може да помогнат на Брегалница да ја надмине оваа незавидна ситуација во која се најде како резултат на лошото водење и менажирање.